Претседателот на државата и врховен командант на вооружените сили Стево Пендаровски, во придружба на началникот на Генералштабот на армијата, генерал подполковник Васко Ѓурчиновски, денеска во Гевгелија и во Богданци ги посетија припадниците на армијата кои се ангажирани за чување и штитење на јужната граница со Грција. Пендаровски, потсетувајќи се дека како држава на овој дел од границата ја продолжуваме кризната состојба за 6 месеци, а тоа во континуитет го правиме веќе четврта година, нагласи дека на брифингот со надлежните старешини било изнесено оти нема никакви индикации за зголемување на бројката на мигранти и бегалци. Знаете дека во овој дел од границата ние го продолживме како држава. Таа кризна состојба ја продолживме за 6 месеци и тоа е во континуитет веќе четврта година. Од она што го чув на брифингот од надлежните старешини и овде и во транзитниот центар, нема никакви индикатори дека бројката на илегални мигранти и бегалци се зголемува. Меѓутоа, добро е што сме подготвени и ако има зголемување на таа бројка, да ги пречекаме, се разбира, низ процедура и низ соработка со Меѓународната организација за миграции. Според него, добро е што сме подготвени, бидејќи ако има зголемување на таа бројка, да ги спречиме, рече, низ процедури и низ соработка со меѓународните организации за миграции. Се разбира, секој илегално поминување да помине во рамките на меѓународните правила и прописи, за државата да добие највисоки можни оценки и од аспект на почитување на правото на тие луѓе кои имаат право да бидат прифатени, имаат право да бидат овде третирани. Врховниот командант упати пофалница до припадниците на нашата армија и до припадниците на МВР, кои работат овде веќе четврта година редовни ротации во различни временски услови со цел ние да бидеме безбедни и да ги чуваат безбедни нашите граници.